По повод месецот на книгата, децата од јавната установа Детска градинка Вера Циревири Трена од Штип од работната единица Росица организираа работилница во соработка со родителите на тема „Научив да се хранам здраво, па сите ми велат браво“. Со денешнава работилница сакаме да потенцираме две важни работи за нашата институција. Прво, да ја зајакнеме врската меѓу родителите и градинката, затоа што градинката е втор дом на овие дечиња и сакаме да створиме пријатни услови за нив. А како ќе ги створиме, доколку не ги запознаеме нивните семејства? И второ, сите оние теми кои што ги обработуваме во градинката, во занималните, сакаме да ги презентираме и во пракса. Темата е „Здрава храна за детство без мана“, тоа е еден наш проект и ќе имаат подготовка, односно овош и зеленчук. Ќе учествуваат и родителите? Заедно со родителите, да. И воспитувачите. Оваа активност е дел од проектот „Дружбата помеѓу баба и дедо и децата од детските градинки“, кој веќе неколку години го спроведува општина Штип. На наше огромно задоволство, проектот „Дружбата меѓу баба и дедо и децата од детските градинки“, кој се реализира со Здружението на пензионери и Детската градинка Вера Циревири Трена, продолжува и оваа година, а и во програмата за наредната година, односно во програмата „Социјална, детска и здравствена заштита“. На работилницата за децата пензионерите донесоа многу здрава храна. Денеска ние, пензионерите, донесовме зеленчук, овошје и со тоа да ги поттикнеме децата дека треба да јадат здрава храна. На работилницата децата со приредба и пораки, витамините се најдобрите пријатели. Јас сум витаминка, вашиот пријател, а да бидеш пријател, треба да имаш многу пријатели витамини. Јади здрава храна, на мама, на дете кара. Јана, ти што јадеш од здрава храна? Банани и портокали. Денешната работилница е убав начин најмладите да се доближат до книгата. На работилницата се изработуваше и голема книга. Ова е една можност, значи, токму на таков интересен начин, креативен начин, да кај децата од најмали години створиме љубов кон книгата. Детската градинка Вера Циревири Трена работилници за здрава храна ќе организира и реализира и со други институции.